Мислам, жалосно е ова што се случува, малце, навистина лоша работа. Не знам што да кажам. Да. И се осеќа веќе дека луѓето се тука револтирани. Еве, Да. веќе на социјалните мрежи ова се споделува, страшна работа. Да. Што правиме? Значи, овој настан е причина поради зошто се случило тоа. Да. Млади деца, место да се дружат, што да ви кажам? Полиција нема во Ново Лисиче подолго време, што е, никој да помине патрола. Да. Дивеат децава низ Ново Лисиче. Да. Ќе испијат по едно пиво, ќе земат, ќе кршат клупи. Да. На што личи тоа? Точно. Тоа е срамота. Тоа е срамота. Што е причината? Зашто се Па не би можеле да кажеме сега што била причината, навистина не знам што е причината, но што и да е, епилогот е трагичен. Да. Каква причина треба да биде за оваков епилог? Што причина? Да. А двете деца се тука исто? Значи, детето што е починато е од Ново Лисиче, 17 годишен. Го познават како мирно момче, сега знаете како е. Што е причината конкретно, никој не може да каже. Така. Истрагата ќе си покаже, најверојатно. Меѓутоа, како и да е, епилогот е разочарувачки, што да ви кажам, оваква работа да се случи. Точно. Зошто? Точно. Млади деца. Не е во ред.